Представници од граѓанската иницијатива за здрав живот во Кочани остварили работна средба со директорката на Државниот инспекторат за животна средина Ана Петровска. При тоа се разговарало за мерките за заштита на животната средина во Кочанскиот регион. Посолчено е дека пред најавеното рестартирање на фабриката Paper Mill треба да се испита почитувањето на законските норми и стандарди за испуштање штетни материи во воздухот. На наша иницијатива директорката не прими представници од одборот за здрав живот во Кочани. Разговаравме за повеќе теми во врска со заштита на животна средина во Кочани, но една од темите, од главните теми, беше во пресрет на рестартирањето на Paper Mill и изложивме нашите ставови и барања, што би било подоцна доколку дека нема никога да дозволиме да се воздухот загадува повторно. Директорката не информираше дека Paper Mill ќе мора да докаже дека нема да загадува и дори тогаш ќе може да почне со работа, со што ние така задоволно го прифативме оваа информација. Се надеваме дека Paper Mill ќе си остане на тоа, на обеќањето кое го има дадено, а тоа дека нема да загадува после воведувањето на новата технологија, и ние во тој правец се движиме. Работењето на Paper Mill беше прекинато во средината на јануари, откако предходно Државниот инспекторат за животна средина предложи казна од 20.000 евра заради загадување на воздухот. Раководниот тим на компанијата се обврза до април годинава да инвестира во врекјаст филтер на фабричкиот оджак. На работната седба во инспекторатот се разговарало и за тековните активности за изградба на мини хидроцентралата на Мала река кај Браната градче. Таа не информираше за состојбата во моментот, докаде е стасано, кои се сите правни процедури завршени до сега и кои иницијативи ги има покренато и други здруженија и некои парламентарни групи. И ние се надеваме дека тоа ќе вроди со плод, бидејќи ние сме исто против градење на таа хидроцентрала, бидејќи во многу сегменти ја загрозува животната средина и пред се ги загрозува водите кои се наоѓаат во районот на Брана градче. Представниците на иницијативата за здрав живот во Кочани предходно имаа средба со дел од пратеничките групи во собранието. При тоа е побарано да се расправа за изградбата на мини хидроцентралата на Мала река, како и да се изнедат законски начини за запирање на почнатите активности.